Република Македонија развива добрососедски односи со сите држави од регионот. Мислам дека новата влада го покажа тоа и ние превземаме интензивни активности да ги решаваме отворените прашања со соседите, а не да отвориме нови. Се разбира, сме во будно ја следиме ситуацијата, меѓутоа не би избрзале со заклучоци. Тоа што можеме да поздравиме е изјавата од српска страна дека, односно нивниот официјален став за заштита на пријателските односи и враќање на состојбите во вообичаените рамки и ќе работиме на тоа. Мислам дека не треба да шпекулираме по однос на причината. За нас е важно да ги затвориме отворените прашања со соседите. Нема да избрзуваме со никакви одлуки во тој правец. Ке чекаме да се добијат сите детали по однос на тоа прашање. Важно е да има позитивна волја од двете страни да се вратат работите во вообичаените односи. Значи, ние имаме комуникација со косовската страна. Во моментот они немаат воопшто апликација, така да тоа не е предмет на разговори, ниту е побарано од нас. Кога во моментот ќе биде побарана поддршка, тогаш ќе донесеме одлука. Мислам дека имаше информации од страна на владата и имаше пресконференција, колку што се сеќавам, од страна на портпаролот на... Ке бидете дополнително информирани, односно.